Моменталната состојба укажува дека СДСМ на локалните избори ќе доживее дебакл и дека затоа бара начин да ги одложи што е можно подолго и граѓаните да заборават на тиранската платформа, велат експертските видувања. Дека ова е така се подкрепува и со изјавата на идеологот на СДСМ Љубомир Фрчковски во интервју за 24 вести, кој рече дека доколку сега би имало избори, СДСМ ќе доживее пораз поради поддршката на платформата. Нормално сметам дека локалните избори ќе ги одложат. Никој не е будала да оди на локални избори со платформа, гласате против платформата на албанците, гласате против СДСМ. Како они мислат дека тоа може да го изведат? Ставот на Фрчковски е уште една потврда дека СДСМ нема намера да се откаже од албанската платформа, услов што го постави претседателот Иванов за добивање на мандатот, а како опција го понуди и ВМРО ДПМН, која во тој случај ќе даде поддршка на малцинска влада на СДСМ. СДСМ се предвидува дека ќе работи на план што е можно повеќе да се одложува седницата на која треба да се избира претседател на собранието, со чиј избор ќе нема никакви пречки претениците да започнат расправа за локалните избори. Според очекувањата на експертите, јасно е дека СДСМ на локалните избори ќе доживее дебакл и дека на ВМРО ДПМН и на нејзините кандидати практично и нема да им биде потребна изборна програма. Професорката по уставно право Гордана Селјановска оценува дека албанската платформа во многу елементи е неуставна и води кон бинационалност, што само би ја продлабочило кризата во Македонија. В понеделник на седницата на собранието ќе биде избрана само комисијата за избори и именување, додека расправата за избор на претседател на законодавниот дом ќе биде оставена за подоцна. Падот на поддршката на СДСМ поради платформата од Тирана и секојдневните протести на улиците се надзира и од последната анкета на ИПИС. Граѓаните бараат избори по можност заедно со локалните да се одржат и нови предвремени парламентарни избори. Од граѓаните кои се етнички македонци, 55,6% сметаат дека нови избори се решение за кризата.